Универзитетот Гоце Делчев Штип и Министерството за животна средина и просторно планирање потпишаа договор за соработка и финансирање на проектите персонална експозиција на респирабилни цврсти честички на урбаната популација во Скопје и Тетово и мониторинг и мапирање на нивото на бучава во урбани средини. Договорот го потпишаа министерот за животна средина и просторно планирање Нурхан Изаири и ректорот на Универзитетот Гоце Делчев професор доктор Блажо Боев, при што министерот Изаири изјави дека со соработката со Универзитетот Гоце Делчев се оди чекор понапред во заштитата на животната средина. Анализите што Универзитетот во Штипче ги направи, ние допринесуваме кон еден чекор понапред, подобрување на животната средина и се разбира дека нашиот ангажман, нашата соработка со ваквите научни институции, што ние ги цениме многу, ќе продолжи понатаму и ќе се поддржат сите иницијативи и сите добри проекти што ќе произлезат, а такви ги има на ова институција. И јас сум задоволен што денеска дојдовме до овој потпис на овој договор и се надевам дека ќе продолжиме понатаму со ваквите проекти. За какви проекти станува збор, како не ве денес договорот? Па денес имаме проект кој ќе врши анализи на ПМ частичките на урбаните средини за град Скопје и Тетово, кои се многу значајни. Вие знаете, последните месеци, последната година, неколку градова во државата беа со голем индекс на загадување, така што ние веќе имаме и некои други анализи, меѓутоа овие анализи ќе допринесат многу околу понатамошните постапки што државата, локалните власти, сите ние ќе треба да ги превземеме понатаму. Зашто сте се откријат и кои се главните виновници за загадување, така? Па со еден проект што ние веќе го водиме, со еден твининг проект што го водиме со други држави, ќе знаеме точно и влијанието, тоест процентот на загадувачите на амбиенталниот воздух. Така што знаејќи ги тие проценти, точни проценти, нема веќе да се шпекулира во јавноста кој колку влијае во загадувањето. Туку ќе знаеме точен индикатор и ќе можеме после да изготвуваме планови во таа насока. Овие мерења се во Скопје само или во други градови? Тетово, например, Битово? Денешниот договор е за град Скопје и за Тетово. Меѓутоа се разбира нашата соработка, како што кажав, со ваквата институција ќе продолжи и понатаму за сите градови и се разбира дека ако веќе ќе имаме и дополнителни финансиски средства, ние ќе ги направиме и за целата држава, за целата територија. Ресурсите и капацитетите на УГД ќе бидат максимално ставени во функција на потребите на Министерството за животна средина и просторно планирање. Пред се поради подобрување на условите во животната средина за граѓаните, изјави ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Блажо Боев. Ние ова постоја цениме во една, да кажеме, и даваме висок приоритет во поглед на тоа што Универзитетот работи во оваа област од почетокот на неговото основање. Ние имаме соработка со Универзитетот, со Министерството за животна средина, континуирана соработка во поглед на оние состојби кои се случуваат во животната средина, кои се важни од нашиот интерес, бидејќи ние одредени активности ги правиме во делот на истражувачките активности и на други нивоа, не само во соработка со Министерството за животна средина. Меѓутоа, овој договор, денешниот договор, со подпишувањето на овој договор, ние буквално влегуваме заедно со другите универзитети во една програма што Министерството за животна средина има намера да ја прави. Во идина тоа е поголем вклучување на универзитетите и научните установи во она што значи животна средина и подобрување на животната средина за тоа да граѓаните имаат подобра и поквалитетна животна средина. Ние од своја страна како универзитет, бидејќи имаме исклучителна квалитетна, да кажеме, опрема, лаборатории и кадар и знаење во оваа област и самите делуваме во насока на подобрување на условите во животната средина и јас слободно ќе најавам дека во оние средини кај што делува универзитетот, тоа е делот на Југоисточна Македонија. Ние ќе развиеме телеметриската мрежа, значи сами ќе развиеме телеметриската мрежа и ќе ги дадеме информации на Министерството за животна средина, сите ќе ги добиеме со нашите станици кои ги располагаме како универзитет
и со таа програма ќе помогнеме максимално во поглед на зајакнувањето на капацитетите на Министерството за животна средина и неговите врски со универзитетите и со научните установи во Република Македонија. Универзитетот Гоце Делчев веќе и досега прави анализи за животната средина во лабораториите кои ги има, но со овие проекти уште повеќе ќе се придонесе за подобра основа за мерките кои ќе ги презема соодветното министерство во иднина, изјави раководителот на теренската лабораторија за работна и животна средина, професор доктор Дејан Мираковски. Се работи за во суштина два проекта кои што имаме анализа на персоналната експозиција, на населението во градовите Скопје и Тетово на цврсти респирабилни честички, значи честичките кои што може да бидат вдишени. Генерално проектот треба да обезбеди една слика за тоа колкаво е реалната изложеност, на населението во различни активности, значи население кое што се движи со јавен превоз, население кое што се движи со собствени моторни возила, тие што одат со велосипед или пеш, експонираноста нивна на амбиенталните честички. Овие мерења ќе вклучат долготрајни мерења на големи групи од населението и ќе ни овозможат да видиме дали, што и најчесто е случај, постои голема разлика меѓу амбиенталните концентрации и концентрациите на кои што реално се изложени луѓето. Благодарение на нашите односи, значи не секогаш и на нашиот начин на живот, не секогаш ги следиме концентрациите на цврсти честички и не мора, ако надвор е многу загадено, истото да се пренесе на населението. Не сакаме повеќе со овој проект да му овозможиме на Министерството да може да донесува мерки во правец на непосредна заштита на населението во услови на зголемена загаденост, значи да донесува препораки од аспект останете дома, користите јавен превоз, значи да има попрецизни информации како да ги донесува во иднина одлуките од аспект на непосредна заштита на населението. Избрани се двата града Скопје и Тетово као репрезенти на поголемо загадување и поради специфичноста нивна и се надеваме нормално дека ќе го продолжиме ова. Како што спомна ректорот и со наши ресурси, во моментот и со подршка од Министерството, ќе ги разменуваме податоците, ние веќе градиме мрежа која ќе биде у скоро време активна со наши инструменти и ќе ги покриеме целиот југоисточен дел, градовите Струмица, Штип, Кавадарци, и евентуално во Скопје во кампусот ќе поставиме контролни инструменти за амбиентален, за квалитетот на воздухот. Според државниот секретар за животна средина професор доктор Сонја Лепиткова, лабораториите и капацитетите на УГД и досега ја потврдија својата оправданост, што само уште повеќе ќе се потврди со проектите кои следуваат. Значи, Министерството оваа година, како што каже министер, донесе одлука да ги подржи научните институции и овој проект јас лично нема да учествувам, меѓутоа ние како Министерство ќе го следиме, ќе учествува Универзитетот со своите капацитети. Кратко би кажала дека овој пат Универзитетот Гоце Делчев покажа дека инвестициите што ги направи и во материјални и во човечки ресурси за јакнење и акредитација на лабораториите во сите сфери на животната средина, значи од сите медиуми, ги дава резултатите, веќе е препознаено и од министерствата, меѓутоа и надвор од државата, и ние во тој правец ќе продолжиме како министерство да ги поддржуваме нивните напори, затоа што веруваме во тие резултати, во нивните анализи, и нашата основна цел е поддршка на научната заедница и доказ дека Република Македонија во тој правец се движи во вистинска насока и понатаму оние лабораторији што се набавија ќе биде исклучително важно сега со овие проекти да ги покажат сите своји капацитети.